И покрај одличните продажни резултати, кога се појави првата генерација на Peugeot 2008 беше млако дочекана. Впечатокот беше поправен со нејзиниот редизајн, за сега во втората генерација да нема никакви недоумици. Со силно инспирираниот изглед од 208, овој мал кросовер веднаш беше опсипан со оценките дека е еден од најубавите на пазарот. Со право, бидејќи делува како посластица и вистинско освежување на летните горештини кои што туку започнуваат. На жалост, на многумина, новиот 2008 ќе пристигне на пазарот дури кон крајот на годинава. Стилската комбинација меѓу 208 и 3008 е мудро и вешто изведена. Исто е и со внатрешноста, во која не се штедело на технологиите. Модерно обработена, во неа се среќаваат i-Cockpit опкружувањето и големиот централен екран со своите прекинувачи како типки на клавир. Од системите за асистенција возачите најмногу ќе ги израдува помошта при паркирање и автоматско запирање. Тоа ги препознава пешаците и велосипедистите дење и ноќе при брзини помеѓу 5 и 140 километри на час. Во поглед на димензиите, новиот 2008 нарасна во сите правци, така што сега е долг 4,3, а широк 1,77 метри. Височината му е задржана на истото ниво, додека меѓуоскиното растојание е продолжено за 11 сантиметри. Поголем е и багажникот, кој сега има 405 литри, плюс уште 29 што се кријат во неговата подница. Идниот Peugeot 2008 ќе биде лансиран во три бензински и две дизел верзии. Бензинската понуда е со чината од 1,2-литарскиот мотор со 100, 130 и 155 коњски сили, во комбинација со мануелен или автоматски менувач во зависност од изведбата. Дизелот е 1,5-литарски со 100 и 130 коњи, а погонот на сите тркала не е ниту во опција. Него го заменува Grip Control системот, познат од другите модели, кој го олеснува возењето во потешки услови. Новост е електричната изведба со 130 коњски сили и батерија чиј капацитет е доволен за 310 километри. Цената на новиот Peugeot 2008 не е објавена, но треба да очекуваме да се движи од 17.000 евра па нагоре.